Абе, батали го сега кога ти кажам ја, осте заеби таа работа. Осте, бе, ја ти кажам, со хоштаплери неќам да си имам работа. Ти слушај ме мене сега вамо. На плац петте шлепера. Е, така. Трите што се позади паркирани се овча лој, тоа не пипај. Тие двата што се однапред, тоа мора да продаваме одма, тоа е свинска мас, пише СМ, свинска мас од Сремска Митровица, да. Тоа мора да, знаеш зашто? Затоа што имам информации, после Нова година на свинската мас ќе падне цената, бега, бе, ќе падне цената после Нова година, може и ќе ја укинат, бе, батка. А овчата лој, акцизи ќе рипнат, може да ја даваме на лизинг, на крај крајва може да ја трансформираме у саздрма и као алва нормално на лизинг ќе ја даваме. Кој? Синоќа. Шо синоќа? Сум поминал на црвено. Јас сум поминал на црвено. Добар ден, ако сакате малиот, ве молам. Батка, не ме прекидај, еве се, абе, цел ден ми го утепа, едвај најдов време да дојдам, жена ми ќе ме утепа, да го земам малиов, да го однесам дома, ќе се разбереме после. Јас сум поминал на црвено синоќа. Па ќе поминам на црвено кога снема бело, шо да правам? Кој ти кажал? Тој што ти кажа, прашај го и он на шо поминал. Снема бело, јеби га. Осте ти тоа, бе. Свинската мас, па за пари ќе ја даш нормално. Батка, каква компензација, бе? Абе, каква, бе? Гуртни за ролерки, абе, тоа е сезонска роба, бе, батка, бе. Осте, бе, таа работа. За пари, евентуално за корнишони ќе му ја даеш. Е, така. Е, па сега шо да му правам ја, кога се падна у друга општина? Ја, ако ви кажав да шушнете нешто, вие се правите мутави, јеби. Тоа е тоа. Тоа мора да го дадеме одма и после ќе се чуеме, ќе ви кажам ја убаво, ќе ви направам све што треба и ќе го решиме. Ја ти кажам, батка. Абе, го решаваме тоа, ти ќе му даеш него профактура, тачно. Ја ќе му давам фактура, таа е со порачка изјава, правиме цесија и ќе ја решиме работата. Така де, а осте ти за кредитот не си си... А! Шо е, бе? Ма шо си направил? Шо сум направил? Абе, ова не е нашето дете. Не. Ама ни па ти шо има везе, и така утре сабајле го враќаме у градинка. Што има везе? Ајде. Батка, грејс период 2 години имаме, не се замарај ти. Ако е толкава работа.